Добар ден на сите. Добре дојдовте представници на медиумите. Денес сме собрани тука да ви информираме вас и преку вас целата јавност за сите активности околу прославата на нашиот јубилеј 100 години постоење на Прилепска пиварница. На ден 13.7.2024 година, сабота, на централниот плоштад во Прилеп, со почеток во 20 часот, ќе започне прославата по повод 100 години јубилеј од основањето на Прилепска пиварница. По тој повод поканети се следните музички звезди кои ќе бидат задолжени за забавата: ДНК, Тропико Бенд и Марија Шерифович. Се надевам дека сите присутни на настанот ќе уживаат во програмата и дека ќе понесат незаборавни моменти од истата. Се трудевме да има музика за секоја возраст, за секој вкус, за да може да се забавуваат што повеќе наши сограѓани и гости кои ќе дојдат од другите места. За најдобро да се доживеат перформансите на сите овие звезди, договорено е да се постави музичка сцена која претходно била поставувана во златните времиња на постоење на пивофестот во нашиот град. Сцената е со димензии 12 на 8 метри, со 3 LED екрани, еден централен со димензии 10 на 5 метри и плюс 2 странични со димензии 5 на 3 метри, за да може да се гледа од секоја страна секој артист и ќе има инсталирано исто така многу опрема за светлосни и звучни ефекти. Исто така ќе имаме поставено 12 чанкови, од каде ќе може да се купува пиво и останатите производи од нашето портфолио. Нема да има штандови за припрема на храна, како и место за седење заради огромните горештини. И повеќе настанот ќе биде во стил на концерт, каде со пијалок ќе може да се ужива во звуците на овие изворени музичари. Опремата почна да се монтира уште вчера по планнето. Ќе се монтира и денес, а од 12 часот денеска ќе биде затворен главниот булевар во општината, за да може да се монтира целата опрема која е планирана за овој настан. И затоа ги замолуваме сите наши, а ќе биде затворена сабота цел ден и до недела до 12 часот. Затоа ги замолуваме сите наши сограѓани да бидат трпеливи и да ги користат другите сообраќајници за бујколни, за да не се случува застој во протокот на возила во градот. Во сабота попладне булеварот, како што кажав, ќе биде затворен, а улицата до едниот кружен тек и до другиот кружен тек ќе биде претворена во паркинг, како би можеле да ги примиме сите гости кои ќе дојдат од страна. За да нема нервози и проблеми кои ќе има и ангажирано лица кои ќе бидат обележени со посебни мајци, дека се редари кои ќе бидат задолжени за регулирање на паркинзите, а службени лица од полицијата ќе има на секоја точка каде нема да може да се поминува со возило, за да ги пренасочуваат на сообраќајници каде што истото ќе може да го користат. Целиот овој настан е уредно пријавен до сите релевантни институции. Од сите имаме добиено одобрение за организација на истиот, така да ќе има две дежурни возила амбулантни, една пожарна кола, дежурни екипи од ДЕВАНА и од електроточила, која е одговорна за електричната инсталација на настан. Исто така, голема благодарност да упатам до градоначалникот на Општина Прилеп за безрезервната поддршка која ни ја даде за организирање на овој настан, како и сите служби во склоп на Обштината, кои беа задолжени при изготвување на планот за реализација на истиот и доделување на дозвола за просторот. Би сакав да им се заблагодара и на Комерцијална банка за тоа што ни издадоа дозвола да го користиме просторот пред банката за поставување на бина, како и на ЕВАНА, Телеком, Водовод, Комуналец, Пожарната станица, како и Брзата помош, со тоа што веднаш ни излегува во пресрет на сите наши барања. Ги замолуваме сите наши сограѓани во сабота колку што може да се воздржат од користење на возила во текот на попладневните часови, за да им оставиме можност на гостите кои ќе дојдат во нашиот град од другите места да се паркираат на булеварот и да се погрижиме да бидеме добри домаќини.
На крај сакам да изразам моја благодарност до сите сограѓани и до оние во целата држава кои сите овие години ни се верни и лојални потрошувачи на нашите производи, зашто ние постоиме заради нив и ќе продолжиме со исто темпо да работиме, да произведуваме висококвалитетни производи, да ги изненадуваме секогаш со нови производи, нови вкусови, како и редовно со промотивни активности. Едно такво изненадување е припремено и за утрешниот ден, така да на 13.7. во сабота, во целиот град, во сите угостителски објекти, цената на нашите домашни пива ќе бидат породенденска цена од 50 денари и тоа цел ден, исто како што ќе биде цената на нашите пива и на шанковите вечерта на настанот. Крали Марко и Златен Даб Лименка ќе се продава од 0,5 литри за 50 денари, соковите за 40 и водата за 30. Се надеваме дека оваа понуда ќе најде надобрување од страна на нашите потрошувачи и сите заедно да прославиме за 100 години постоење на Прилепска пиварница. Им благодарам на сите собственици на гостителски објекти во Прилеп што се приклучија на нашата иницијатива да го прославиме сите заедно роденденот на Прилепска и да ги намала цените на домашните пива за 50 денари цел ден. Останува да им посакаме на сите присутни на настанот убаво да си поминат, да уживаат во убавата музика, да бидат одговорни во конзумирањето на алкохол, за да се избегнат било какви инциденти и да оставиме добар впечаток на сите гости дека и во Прилеп повторно се случуваат убави работи, а Прилепска пиварница е секогаш со градот и со прилепчани. Уживајте да сте здрави и живи и следните 100 години на некои други генерации кои ќе слават 200 години од јубилеј, да не спомнат поубаво како што ние секогаш ги спомнуваме сите наши предходници кои ги оставија животите за оваа компанија да се најде таму каде што е сега, еден од главните столбови на Прилепското и Македонското стопанство. Почитувани медиуми, добар ден. Најнапред сакам од мое име и од името на локалната самоуправа на општина Прилеп, на генералниот директор Сашко Самарџиовски и неговото семејство Самарџиовски, да им ја честитам 100 годишнината од постоењето на Прилепската пиварница. Честитки за јубилеот и уште многу векови да славите да обстојуват. Мора да признаеме дека вакви јубилеи во Македонија, па и пошироко на Балканот, многу малку компанији можат да слават, да се пофалат. Посебно во едно време да обстоиш, да надоградуваш, да го развиваш бизнисот во време на економски предизвици и кризи е за секоја почит и пофалба. А воедно и да обстоиш и како лидер на пиварската индустрија. Верувам дека утре вечер сите ќе можеме да уживаме во брендовите на Прилепската пиварница Златен Даб, Крали Марко, Газоза и други пијалаци. Се разбира дека Прилеп е подготвен да ги прими сите посетители, сите гости кои што ќе дојдат во нашиот град. Тоа е за голема пофалба и чест. Воедно и за општина Прилеп како град сме горди што имаме на ваква компанија, како Прилепска пиварница. Уште еднаш сакам да посакам честитки. Се разбира и на роденденот и јубилеот на Прилепска пиварница. Воедно ги поканувам сите граѓани на Република Македонија да дојдат и да уживаат во заедничката забава. Воедно честитките ги упатувам и од име и на локалната самоуправа и на сите граѓани на нашиот град Прилеп.